По повод првиот уписен рок во учебната 2012-2013 година, Ромскиот родителски совет одржа работен состанок во локалната самоуправа на општина Кочани. Станува збор за подобрување на опфатот на учениците Роми во образовниот процес. Еве, се собравме повторно на работна средба на Ромскиот родителски совет и денес на дневен ред ги имаме приоритети на општина Кочани во однос на прашањето во образовниот процес на ромската заедница, а тоа е дека, нели, оваа година, како и секоја друга претходна година, општина Кочани се стреми кон се поголем опфат на ромите во воспитно-образовниот процес и за оваа цел ние за оваа година си поставивме цел од 100% опфат и во оваа конотација сакаме да поработиме во таа насока со цел, нели, тоа да биде исполнето и реално ромите да бидат целосно или 100% вклучени во образовниот процес. Затоа тука сме соберени, нели, како претставници од сите надлежни образовни институции во општина Кочани, претставници од ромската заедница, значи, кои, еве, на некој начин се активни на терен и сите оние кои што можат да дадат придонес во оваа поле. Градоначалникот на општина Кочани, заедно со сите служби, заедно со ромските невладини организации, активно ќе се залага во рамки на своите политики и програми да овозможи од една страна стимулативни мерки, од друга страна и, нели, репресивни, превентивни и казнени мерки за сите оние кои што нема да ги почитуваат нашите заложби и, нели, се на крај очекувам дека се ќе биде успешно завршено и дека ќе го имаме она што е го поставено како цел, а тоа е 100% опфат на ромите во воспитно-образовниот процес. Тоа се денеска соберени сите претставници од сите институции да направиме една реална рамномерна распределба, но таа распределба оваа година ќе очекуваме да биде повеќе почитувана, затоа што не знаевме, ние и минатата година започнавме со такви активности, но некако не беа целосно испочитувани и очекуваме дека оваа година со помош на тие инструменти кои претходно ги спомнав, дека ќе успееме да, еве, да тоа биде некако многу пореално и многу поефикасно прифатено и испочитувано од страна на надлежните институции. Општа оценка на средбата е зајакнување на капацитетите на Ромскиот родителски совет и превземање на потребните инструменти за подобрување на уписот и опфатот на учениците од ромската националност во воспитно